Сакаме да патуваме, да откриваме. Возовите стојат, автобуски линии нема доволно, за такси немаме пари. Што ни преостанува друго, освен да тргнеме пеш со добра воја. Кога се запишав во учителска школа, во класот имаше ученици од многу места. Сите си ги кажува селата, меѓутоа едно село кое првпат тогаш го слушнав ми остави посебен впечаток. Се викаше Бешиште, а оттаму беше мојот, да речам, соученик Илко Штрлевски. А заедно со него исто така имаше еден друг ученик од село Полчиште, ми кажа двајцата дека се соседи со селото. По разните средби кога ги организиравме за матурски прославувања, со Илко Штрлевски од време на време се гледав, меѓутоа никогаш не ми се даде прилика да одам да престојувам во Бешиште и Полчиште. Концептирајќи ја оваа емисија Патуваме откривање, размислував дека морам да отидам во Бешиште и да видам каде се наоѓа тоа село, какви карактеристики има, какви знаменитости, барем да откријам дел од тие места за кои што имавме прилика од Илко да слушаме јас и другите, да речеме, ученици. Кога се одбележуваше Света Петка, нешто бевме спречени, меѓутоа, еве, овој пат, денес е Петков ден, празник во селото, и можете да видите, после толку години се сретнавме со Штрлевски Илко и посебно закажавме средбата да биде на ова место, затоа што на некој начин тоа било карактеристично. Да, јас сум Илко Штрлевски и ова место се вика Слива, почеток на Мариевскиот крај. Понатака ќе ги видиме убавините на Мариево. Мариево е место кое што е едно од најкарактеристичните во Македонија. Инаку, Илко Штрлевски, би требало да го запрашам малку и за неговата професионална кариера. Колку години беше учител, сега слушнав дека е пензионер. Јас учител бев 40 години, сега сум пензионер. Во кој села? Бев учител прво во Бешиште, 5 години, потоа во Манастир, од Манастир во Толишта и потоа се преселив во Прилеп. Во Прилепскиот крај учителство во две села, во Десево по една година и една година во Радобил. Потоа во училиштето Гоце Делчев, од каде што зедов пензија, да е со среќа, здрав и жив. Да. Ова е иначе неговиот син Зоран, со кого ние најпрвим започнавме да контактираме за реализирање на оваа мисија. Работи како адвокат, еве него да го запрашаме кои села веќе до овде ги поминавме. Тргнувајќи до овде, поминавме преку селата Ново и Старо Лагово, Штавица, и сме сега на превалет од Слива, на надморска висина од околу 1000 метри надморска висина. Ова е, така речено, и вратата на Мариево.
пред неколку години овдека имаше една табла, само сега моментално ја нема, со надпис «Добре дојдовте во Мариово», за еден добар престој на така во нашим... Инаку, колку километра има од Прилеп до Бешиште? Од Прилеп до Бешиште има некаде околу 50 километри, патот е убав и има многу историски и културни знаменитости во овој крај. Кога не беше асфалтиран патот, за колку време се одеше до Прилеп? Некаде околу пред 70-тите години, за околу 4 часа беше патувањето од Прилеп за Мариово. Се одеше преку друга од другата страна, преку превалецот Лигураса. Патот беше лош, но се снајдувале луѓето и тогаш, патувале, се дружеле, се запознавале, течел животот и понатаму. Сега за Бешиште како се дели овде патот и кој села ќе ги поминиме? Овдека од тука тргнуваме од превалецот Слива, поминуваме покрај селото Бонче десно, го оставаме Крушевица од десната страна, Дуња од левата страна, одиме на Црна река, тука е селото Манастир, исто така од десна страна, не поминуваме низ овие села и после патот се дели измеѓу Полчиште и Бешиште и од една страна Витолиште од трета страна. Пак понатака ќе... Бонче може не е актуелно сега овие дена со тие остатоци што се пронајдени, па може ќе имаме прилика да влеземе барем малку да го видиме и тоа. Бидејќи се наоѓаме во близина на местото каде што се пронајдени остатоците, за некое време ќе го видиме и местото и каде се наоѓа местото висока. И сега селото е малку подалеку, не можеме да го видиме селото, ама местото каде што се остатоците ќе го видиме и ќе го снимиме што во вашата емисија. Добро, да не се задржуваме, да тргнем. Друштво со нас од Битола го повикавме и Спиро Ѓоревски, кој што е роден во Бешиште, но долги години живее во Битола, па накусо да ни каже откако го поминавме Расим Бегов мост, каде сега се наоѓаме? Моментално се наоѓаме во местноста Варот. Ово место беше доста обработено, тука се одгледува доста пшеници, така натам. Меѓутоа, овде се наоѓаме пред еден нем споменик кој датира од Првата светска војна. Овој споменик практично бил станица од каде се товарало или растоварало патници луѓе на време на фронтот во, до 14 до 18 година, што згодат на територијата, тоа е тој овој познат по Солунскиот фронт или Јужниот фронт, и постоела како куризитет, можеме да го спомнеме тоа, жичара. Пошувало од Црна река, па негде дури до планината горе, до Козијак планина, каде се товарало, растоварало оружие, стока, прехранени продукти. Бешиште беше на прва борбена линија. Бешишта, селото Бешишта беше единствено село на првата борбена линија, затоа што другите села што се Старавина, Градешница, Дзовик, истите тие беа иселени. Иселени, а ова, старите расправа дека редовно паѓали бомби во нашето село и луѓе загинували,
Ќе најдеме некои остатоци сигурно од тогаш. Има, остатоци добро, да не, има и тоа да. Да не се задржуваме, ќе имаме доста да ни кажувате. Илко, каде сме сега? Сега сме на раскласницата меѓу патот за Витолишта, Бешишта и Полшишта. Десно, Бешишта и Полшишта, од тука има околу по 3 км, а Витолишта има 5 км. Асфалтиране патот. Асфалтиране, да. Ајде, да продолжиме. На вас те го благодати, человеку любим, сегдани ми присно и во веки веков. Благословен Бог наш, сегдани ми присно и во веки веков. И припаде покаяни зовуште изгубени души, владичице помози на ни милосердовавши, почисти ја погибајмо множество прегрешени. Святи Боже, святи веки, святи безсмертни, помни, помни. Святи Боже, святи веки, святи безсмертни, помни. Веќе пристигнавме во селото, направивме и мала прошетка низ него. Поголемиот дел од луѓето се наоѓаат во црквата за да се завашат тие црковни адети. Меѓутоа, ние еве ќе направиме и друга прошетка во горниот дел на селото, но најпрвин да речам нашите домакини да ни кажат од как, де и како го добило името ова село. Селото го добило името од турскиот збор Беш. Тоа значи пет на наши. Турците, иако владеле долго време во овие краишта, тешко може да воспостават власт, па доаѓали казни експедиции и други експедиции, меѓутоа така не може да постават власт. Затоа во последно време се развило, например, период на турското, во некои делови се развило и комисството, едуството, затоа турците да можат да воспостават власт, решили неколку села да ги обединат во едно село. А така, најголемо село во тој период било Сатока. Сатока принудено било да се исели да дојди во овој простор овдек. После тоа село Костеново имало, па Мелието, Рамнобор и
едно село се предпоставува дека Дзалина, тие пет села го формирале ова село за да можат така да биде поголемо село и Турција да може да ја контролират власта да ја постават. Ги насловувале Беш, Беш, така? Значи сега, пет села, да, пет села. Турција го викале Беште села, Беште села и од тоа произлезло Бешишта. Добро, јас сум слушал и сум читал една легенда дека наводно живеел некој Бешо и по него се формирало селото, односно го добила името, но да видиме како тоа се докажавте? А, таквото име не е карактеристично за нашето село. Да, и постарите и нашите такво име не памтат Беш, да е Бешо да имало. Е, да? Са, дали тоа било надимак или било тоа... А, значи, име, по-сигурно е дека ова зборот, ова, Беш, теорија, пет, ова, значи. Ова теорија. Добро, еве нешто посигурно. Да чуеме се како се развивало селото, од кога датираат некои остатоци во него за минатото. Хронолошки гледано, селото Бешиште, почетокот е негде околу 1488 година, кога во самите турски тогашни фермари стои податок дека во ова село живееле околу 32 фамилии, од кои сите биле македонци. А инаку, и од предходниот период, од негде и од римско, од римскиот период, има остатоци од керамика во местото викано Омот и оградито, ќе поидиме, ќе го видиме и тоа место. А многу информации и историски податоци немаме за ова село предходно пред оваа година. Значи, од 1488 година навака датира историјата и податоците околу селото Бешиште. Специфично е ова место, бидејќи ова пред нас е една од куќите, од првите куќи, која што се смета дека е изградена во селото Бешиште и точно селото почнало да се гради и да се шири од ова место, викано Горнот, тука е чешмата, бидејќи легенда, како што кажува, сите од тие пет села што се населили овдека, почнале на тој начин што покажување од старите уште луѓе, стоката која ја чувале во тие села, тоа што живееле и работеле со нив, бидејќи имало големи животини, зверови, и диви животни побегнале и се населиле, дошле животните овдека, коњите, магарината, и кога дошле луѓето оттаму да си ја бараат стоката, го виделе место дека се наоѓа на убава местоположба и решиле да ги направат овие куќи. Значи, овие први куќи датираат од почетокот на селото Бешиште. Добро, тоа потоа се развивало. Во кој период имало најмногу жители и колку сега денес живеат овде? Најмногу жители имало негде околу 70-те, 60-те, 70-те години. За тоа, за тие податоци може да кажи мојот татко. А сега моментално во селото има околу 60 жители, сите се на постара возраст, старосната граница негде околу од над 50 години. Мислам дека полека селото изумира, но ние на овај начин со славењето на денешниот ден Петковден, селската слава, како и на 8 август Света Петка, на некој начин сакаме да го вратиме сјајот и веселбата во селото. Тоа сето ќе го видиме после од луѓето кои што се дојдени на оваа денешна прослава. Како бил тогаш тој сјај некогаш? Некогашниот сјај беше сјај за сите, не само за мене. Во ова село имаше 1400 жители. Сите работеа, одеа, печалеа, а во секоја куќа имаше по некој запослен. Некој во Црнбор, некој во рудникот Партизанка, некој во Мермер. Така што екзистенцијата, посебно големиот, така да речеме, период на екзистенција во ова село, од 60-те години почна. Тога се донесе струјата прв пат, 63-та година, потоа се донесе пошта, памбуланта, и селото се развиваше. Се развиваше селото до 78 година. Значи, од 78 година, 1978, почна луѓето да се иселуваат. И така, до ден денеска, во селото има сосем мал. Каде најмногу се иселија? Најповеќе се иселија во Прилеп, бидејќи како по-близко место, Битола и Каладац. Има и неколку фамилии во Скопје. А во странство? Во странство има доста фамилии. Во странство. Каква е врската со нив? Моментално врската добра со нив се слуша сите, бидејќи сега се комуникациите одлични, така да речеме. Најстар жител тука кој што побегна во странство е Милан Јуртовски, кој што голем број на наши селани ги зеде таму и може половина село се таму. Се врати на Кувашне? Се врати неколку пати, само е стар се околу 100 години.
Виско, да. Жив е во Канада. Жив е уште во Канада, во старски дом е. И тоа го знаеме. По како... септември направи 100 години. Да. Му славя 100 годишни. Годишни. Долговечни се жителите, да, како и селото. И... Има долговечни луѓе овдека. Вие бевте еден од тие што се селио во Битола. Колку, да, во Битола има од селото? Се смета дека има недека околу 70 куќи. Со некои села овај, во околината на Битола. 70 куќи, така, така, така се цени. Чие потекло е тука, така? Да. Добро, ајде да продолжиме малку со прошеткани селото, или овде имаме уште нешто да ни кажете? Бидејќи се враќа животот во селото, докасе изградбата и на неколку куќи, реновирањето на неколку куќи, а една од тие и сега куќата на господинот Дамчевски Дамче, кој е повратник од Америка, од Њујорк, кој ја реновира куќата и планира понатака да, на, да навраќа и да учествува на ваквите прослави што се организираат во ова село. Ќе се сретниме со него? Ќе се сретниме, тоа е моментално тука на прославата, на славата Петковден. Во манастирот ќе го видиме и ќе разговараме и ќе кажи, ќе донесите некои импресии од иселениците од крајот, од Америка, од американскиот континент кој ќе се дојден. Влеговме во куќата на другаро, па ќе ни кажи нешто за неговата фамилија, дедо, татко, кој живее сега во оваа куќа. Мојата фамилија е голема фамилија. Татко ми беше Стојан Штрлески, кој што ја градеше оваа куќа во 1954 година. Бевме ние 5-6 деца. Од нив останаме уште тројца, двајца браќа и една сестра. Сестра ми исто така наставничка е во Кривогаштани, а брат ми е во Словенија на работа во Марибор. Јас сум така, пензионер, како што ви кажав, во Прилеп живеам, а се навраќам тука, може би еднаш во месецот или два пати, кога можам да оттепам некој ден. Иначе, дедо ми се вика Шилко. Тој умре многу млад, на 48 години, на 11 октомври. Мене дајно почина, а ишно беше мајстор колем. Дидарше, беше до грамаже и така. Нашата фамилија, о, јас имам двајца, две деца, еден син, до мене Зоран, и ќерка Жанета. Од нив имам две внучиња од Зоран, девојчиња, Фросина и Ивана, а од Жанета имам па две машки, Маријан и Леонид. Се чуваат ли спомените од минатото во ова село? Да, ги има спомени од минатото во ова село. Посебно, да ви кажам, како да речам за кој спомен? А, да, спомените има, да, има. Околу шетање се, така, има. Еве и традиционално, секој пат, секој петкоден идат тука и така. Значи, рековме тука бил фронтот некојаш, има остатоци од Првата светска војна? Има од Првата светска војна, посебно на ридот, кој шо вика Томот, иначе Чуше, тука има и ровови
од Првата светска војна, кај што били значи окопани војниците од оваа страна на фронтот. Колку блиску сме до границата? Ова е последно село Бешиште, гранично село, но до границата е далеку околу 15 км, до 20 може да биде, до Козјак, планината наречено. А до Ниџе, кој е на Ниџе и кај Макчалан, тоа е на градешко место на Битолско, тоа е тука подалеку. Од другата страна на Ридо е градешница, така? Да, од другата. А ваму надолу Зович? Да. А, јужно е градешница, а Зович малце е југо, западно. А од десната страна Полшиште, па Витолиште. И тие се погранични села. Во остатоци од селото Сатока има во близината? Во близината има остатоци од селото Сатока, посебно манастирот, тоа е Света Петка, тука е, тоа му било како манастир, и една друга мала црквичка која што уште не, само има остаток се гледа од таа црквичка. Тоа е малку подалеку, ќе можеме да одиме таму или не? 5 километри, мислам. 5 километри. Не знам дали ќе можеме да одиме. Добро, ќе, ако одиме, горе. Ќе видиме, ако можеме, ќе поидиме, ама велам така. Имате некои предмети од минатото што се користели, останати се како спомени, меѓу кои ова столчето, еве, да се види како е изработено од ден на, од ден од дрво, така? Да, не. Се гледа ова, и тога се мало мајстор. Ова столче го изработил било Коле, во очески од татко ми, односно од мајка ми, татко ми. Тој бил и тој мајстор. Ова е носен од Костеник, тоа село што се вика Мало Костеник, кој што било тамо, го режел дрвото и го изработил столчето. Има вакви столчиња повеќе, но ова ми е мене како спомен од него. Селото го нема, ама столето остана.
Орото се развива, расположението расти, меѓутоа ние мора да работиме. Да, да. Да ни се представите. Да. Јас сум Дамче Лимбевски од Бешиште, Горно Мало, а се, во моментот сега се наоѓам во... Но, во моментот живеам сега во Америка. Колку години сте таму? Па 36 години, од 71 година. Фамилија имате? Да, имам фамилија. Ајде да ни кажете со што се занимавате. Вашата фамилија има други жители од селото? Има многу жители од нашето село, од Бешиште. Јас се занимавам, има со ресторанти, со бизнис. Ресторан бизнис. Колку члена има вашата фамилија таму? Нашата фамилија има мојата директна фамилија, ние сме пет и сега детто сложена пред три недели од Македонија тука. Од кога заминавте, по кој пат се враќате повторно? Колку пати имате дојдено? Повторно од кога заминав, имаме дојдено 3-4 пати. И што представува ова веселба за вас? Представува нешто многу ми е весело нешто, тип прошлата 86-та си до порано немаше народ во селото. Прв пат од 71 до 86-та. Значи сега малце се враќа животот баре за празници. Кога сте таму на работа во Америка, размислувате ли за селото? Во секој момент размислуваме. И сите ние, не само јас. Така да биде до крајот на вашиот живот, долго. Благодарам, така да. Осумдесет и во 9 од 18 октомври сум влезена. На 18 октомври сум родена. Минавото век кој бил некој пат. Кој сум се родила, кога се распукале гранати и мајка ми подковчик да ме врле на 24 сати да се врате и да ми вели, рекла на тия, мачките го изедала Стоан, кога ви каже. Урога нека го изгоре, нека го изедат него, тако стале от тој па не шо ќе чина за мажот ми. Ама вие преживеавте и очекувате стотката, така? Стотката, дочка, еве сега, од некни во средата 18 беше, во среда 10 дена сумля, а по книги се вода од Свети Јован, од новата година во 89. Кокава фамилија имате? Фамилија су сама сега. Имам 4 керки во Прилеп. И син има, ама се претумба на Лигура са камионот со отепа. От сина ми после 5 месеци се роди дете. Го крстиме Стале. Сега со него живеам. Тоа во Прилеп, ама се ми носе, иде. Јас што имаше се му даду на него, а на керките му вела, вие да си ставите на страна. Ни јас од татка, ни вие од татка му. Јас тој гробот тамо не го газа за вас да ви имам зетеви и тоа и воа. И пара шо имаше и стока и имотот. Се на него. Колку внуци пара внуци имате? Внуци имам 11. Са. А превнуци 23. Презиме? Мојановска. Каде живее? Ајде, како точно? Како се викаш? Ивана. Мојановска. Каде живее? Прилеп. Од Прилеп. Кој е од ова село? Татко ти, мајка ти или само некој од нив? Никој не. Ја со кој си дојдена? Со мајка. Значи мајка ти е од тука? Или не знаеш дека е од тука? Не. Домакин на овој денешен верски празник е, представете се. Јас сум Мазнински Владимир, стариот домаќин во село Бешиште во црквата Света Петка. Што представува ова свечено за вас? Ова свеченост е најголемото што може да постои,
веселото што може да биде во живо животот. А воедно сите гости и присутни и поздравувам и му пожелувам се најубаво во животот и да му се исполна сите желби. А вие застапувате? Јас сум Андрејска Божана, се јавувам за да биде кум во година во истиот ден. Комшијата Јовески Велко има можност да го поздравам и нека биде среќен да дочека ваква многу убава веселба. Каде се наоѓа тој што не е тука? Јовески Велко се најдува во Германија, во градот Франкфурт. Наредната година ќе дојди? Наредната година ќе дојди тука со неговата фамилија и неговите пријатели. Добро, еве и тогаш се надеваме дека ќе го пречека како што и оваа година ќе ги нагости сите присутни куварот. Којчев Марко од Кавадарички одел, од Кавадарци посебно, али од селото на Кавадарци, и му пожелувам на овај денешен ден, Свети Петка у село Бежиште, среќен празник, добро расположение. Се трудиме за денешниот ден да подготвиме еден погузграф, затоа што бил посен денот, ланска година и ове уна за три години. Го подготвувам, која беше првата година, беше со граф исто, двете години беа со овчко месо, една добра јанија која беше подготвена од нас, вкусно, добро и едно добро подготвување со добро апетит на нашите гости. Значи ручекот може да започне? Ручекот може за 5 минути да почнеме да го делиме. И на здравје, нека ви со апетит. Во Бешиште сретнавме еден стар познаник, кого сум го сликал на повеќе пати на Ориовско-Мегленските средби, но еве тој самиот нека ни се представи. Јас сум Василе Стевановски, потекнем од селото Пештани. Пештани тоа е најубавото село со најубавите круши во Мариовскиот дел. Мало село е, ама многу убави круши има. Ова да не го слушат од Бешиштот и тие велат нивното е најубаво. Ама не така. Ева жената би од Бешкта, таа е од тук од селото, ама што знам, тоа што ќе рече да би му дали е така. Колку години свирите на кавал, на други инструменти? Јас свирам на многу инструменти, свирам на гајда, свирам на тамбура, свирам на кавали, свирам на кларет, свирев понапреку од дети, шеко бе помоли по свадби, по едно друго. Свирите, ама како што ви пее жената, така? Сега жената, колко аз едов, направим оркестр наш, и многу го сакаме оркестр, и многу се поштуваме и пееме стари песни, мариовски наши. По фестивали и награди? По фестивали, одиме Редески денови, имаме земено прво место, Долнански имаме прво место земено, сегде одиме, сегде и сега се прехвориме, че пензионерите, јас сум пензионер сега, жената не е пензионерите, ама одиме со пензионерите и веселим пензионерите таму. И се велам да ни дај Господ здравје, на сите да му дај и нас да ни дај, да се живе. Имате ли научено некои стари изворни песни? И од кого ги учев? Јас се викам Стевановска Ристена. Јас сум од ова село, Бешиште. Овде ки од ова училиште завршив 8 одделение, потоа во Прилеп се преселив. Таму завршив Трговско училиште, работев во Нова Македонија, продавав весници и цигари. Потоа дојде ликвидација на Нова Македонија, сега сум под заводо. Е, со мажот ми се најдовме, као завршив Трговско училиште, и така стречата не донесе, и тој бил музичар, а јас се погодив пејачка на мојата фамилија, јас сум од Касовци, од ова село. И така почнаме да пееме. И што ќе ни спеете се? Ќе спееме на стара песна, која во Долнине е освоих првата награда, као соло пејач. Thank you.
Јас сум Трајко Елениски, роден со село Бешиште, председател сум на црковниот одбор и сакам ова да се добава на телевизијата Орбис, што дојде ова да ни го сними, да го види што работиме, како работиме. За ова објект беше распаднат и за 2001 година, 27.10. дојдовам дека во видам објектот дека како распаѓа, формираме одбор црковене од Австралија до Америка сите, нашите луѓе кои се иселени се во цела диаспора и луѓето прифатија сите овие објекти да ги градиме. Меѓутоа сите луѓе до сега што работиме, кој колку може и кој колку што,
изработена сторено и сега во последно време имаме тоа црквата ваша изработена. Луѓето од местото население, мислам ево да го спомнам Димитрија Цицовски, Мио Шамовски, Ристе Манчевски овде, болем од просторија за последно да го изградим ова. Меѓутоа, а повикувам телевизијата на втор пат, ако можеме да се сретнеме на објектот Сатока, на местото Света Петка, кој е изградено објект негде од 200 квадрати, на два спрата, да го видим и тоа, да го сториме сете и да поздравам сите странци кои се наѓаат во цела диаспора, да ја видат своите пари, кај му се дојдени и шо е направено и шо е сторено. Дента, кога престојувавме во Бешиште, беше осветен и параклисот на целото, што доброволно со собствени средства го изградија Василка и Степан Малинчевски. Потоа се упативме во Полчиште, колку да ја задоволиме големата љубопитност и за ова село, а потоа дома.